Пантуре Интернационал од Холандија. Денес се поклопува со еден значаен јубилеј, бидејќи Антура Холандија прославува 80 години од основањето и како прва локација, а не единствена, после Антура Германија, Антура Кина и од пред неколку години Антура Македонија егзистира и опстојува на пазарот во Македонија и допринесува кон светскиот пазар во понуда на декоративни производи, како што се нашите производи од видовите орхидеја и антури. Историјата на Антура започнува во 1938 година со Јан ван дер Кнап, кој што основа своја сопствена хортикултурна компанија за одгледување зеленчук. Дваесетина години подоцна, на компанијата официјално и се приклучил Ник ван дер Кнап, кој во 1973 година ја презел од својот татко и заедно со сопругата Жанет започнале да одгледуваат цвеќиња. Антура растела и истовремено се проширувала во Холандија, но и во Германија. Во 2004 година, по 40 години на раководна позиција, Ник ван дер Кнап официјално и ги предал своите должности на помладата генерација. Новото раководство сега го сочинуваат Марк ван дер Кнап, Марко ван дер Херк и Иван ван дер Кнап. Следниот период Антура бележи раст на меѓународен план, брзо темпо на развиток и иновации. Додека Антура Арнд напредува во Германија, Антура се проширува и на кинескиот пазар, како резултат на што се основа компанијата Антура Хортикултура ДОО во Кина, која што официјално почнува со работа во 2007 година. Следуваат многу други инвестиции за да се одговори на побарувачката на пазарот и за да се прошири производството, што исто така го вклучува и основањето на Антура МК во 2015 година и проширувањето со Антура МК 2 во 2018. Кочани е само дел од Македонија, државата која што ние сите ја промовираме како привлечна дестинација за инвестиции. Во регионот веќе има неколку холандски компании имаат искуство со оваа дејност, оваа технологија или работа во оваа индустрија, така да не беше тешко да се донесе одлука дека Македонија, посебно овој регион, е плодна почва, добро место каде што може да се инвестира, а таа инвестиција да биде и оправдана финансиски и да се очекува сигурен поврат на таа инвестиција за општо добро и на инвеститорот и на средината. Па ние како компанија сметаме или се надеваме дека имаме добро учество заедно со некои други фирми од Кочани во спречувањето на тоа масовно иселување, посебно на младите, затоа што Антура е фирма која што претежно запослува млади лица до 35 години, така да сметаме дека сме успеале да придонесеме до спречување на таа бела чума, која што доста млади луѓе ги однесе во Западна Европа и други дестинации. Ние во компанијата Антура МК, сите заедно, и основачите и менаџерскиот тим, негуваме одредена филозофија која што подразбира и која што вклучува меѓусебно разбирање на сите вработени внатре, беспрекорна комуникација, бидејќи сме свесни и уверени дека најдобар ресурс кој што една компанија може да го има, тоа се човечките ресурси. Без разлика дали имате најмодерна технологија, ако луѓето ви се незадоволни, тогаш се и непродуктивни. Така да вложуваме многу напори во кои што имаме слух за потребите и барањата на вработените, бидејќи не е само финансискиот дел, него и работната атмосфера која што се креира овдека, при што инсистираме на тоа да обезбедиме услови кои што ќе значат работа без стрес и тоа ќе доведе до поголема продуктивност. До сега, во знак на благодарност, тоа што Антура Интернационал го најде во Кочани како место во кое што за многу кратко време ги оствари своите бизнис планови, дури и за пократко од предвидениот рок. Значи, начин на кој што некој начин Антура може да изрази благодарност на општина Кочани за целата поддршка по било кој основ, е дел од тој профит што се остварува да се врати повторно кон граѓаните доста често и зависно од барањата на граѓаните и по разни основи Антура допринесува во различни области, да речеме во здравство, во социјална заштита, во образованието, во спортот, така да поддржуваме и организации различни, и спортски клубови, донации за различни организации на кои што им е потребна или им е добредојдена секаква помош. Ние чест и задоволство, бидејќи сме одбрани токму ние за тоа, на некој начин сме допринеле да биде препознаена, нашите активности да бидат препознаени. Во исто време ни е чест и задоволство, бидејќи тоа се поклопува со втората значајна инвестиција оваа година и да повторам со прославата на 80 години јубилеј од основањето на Антура Интернационал.